Мојата чудесна земја е место која ја полни душата и го исцелува телото. Одам за Дебар, каде планетата Земја несебично ги исфрла на површината своите лековити дарови. Дебарско поле се простира меѓу падините на Дешат, Дебарско езеро и долината на Црн Дрим. Овде се наоѓа единствениот гипсен релјеф во Македонија, а во низините рамки избиваат термоминерални извори. Дебарската котлина има блага медитеранска клима во лето и планинска клима во зима. Во рамките на урбаната структура на Дебар екзистираат повеќе споменички добра од различни периоди на историскиот развој на градот. Стариот Амам, кој потекнува од 16-тиот век, и новиот Амам ги носат одликите на класичните традиции во градењето на овој тип објекти. Најстар исламски сакрален објект во Дебар е Хјунџер џамијата, која потекнува од втората половина на 15-тиот век, но радикално е обновена во 50-тите години од 20-тиот век, при што изгубила дел од своите споменички вредности. Термоминералните води се прочуени и се вбројуваат меѓу најпознатите бањски лековити води во Европа и во светот за лекување на разни болести. Овие бањи, познати како бањи Цапа, ги има две, со надморска височина од 600 метри, село Косоврасти во близината на Дебарско езеро, односно 900 метри, село Баниште, во суштина се малку познати во пошироката јавност, но не и во стручната. Водечката институција за испитување и рангирање на минералните води на бањите во светот, АКАО, Швейцарија, по извршените анализи на лековитоста на термоминералните води, има констатирано дека термоминералните води поседуваат исклучителни карактеристики, особини што ги немаат другите минерални води и во себе содржат повеќе елементи што придонесуваат за успешно лекување на повеќе болести. Токму затоа, за квалитетот на термоминералните води, дебарските бањи се рангирани на прво место во Европа, а трето во светот. Термоминералната вода во комбинација со терапиите помагаат за лекување на 35 вида болести, и тоа за болести на локомоторниот апарат, на нервниот систем, потоа ендокрини, ортопедски, кожни и друг вид заболувања. Е, ова моја чудесна земја.